Средношколецот Живе Ристовски е дел од тимот кој учествуваше во проектот Teach Up. Низ тримесечната обука заедно со своите врсници од Гостивар успеа да ги осознаат непознатите страни од компјутерската работа и пред се компјутерското кодирање. Како што вели координаторот Ангела Јовановски, целта е остварена: поттикнување на интересот за компјутерските науки и полесен пристап до работното место. Научив да програмирам со HTML јазикот, односно ми се даде можност да го пронајдам и да го изучам програмерскиот јазик и да научам нешто повеќе. Јас би препорачал прво на учениците да се интересираат што повеќе и да бараат нови знаења, а не да ги чекаат од нивните училишта. А на училиштата би им препорачал да даваат што може повеќе. Како може да се креира една веб страна, значи HTML, CSS и JavaScript, со комбинација на тие три јазици се креира една веб страна. И ќе видите сега дека децата баш добро искреираа, професионално го искористија целиот проект и научија доста работи. Проектот Teach Up се реализира од страна на платформата за зајакнување на младите, кој им овозможува на учениците од средните училишта бесплатен курс по компјутерско кодирање. Овој проект е финансиран од страна на УСАИД и Општина Гостивар. Десетемина учесници успешно ги дизајнираа своите веб страни. Групата беше со мултиетнички состав, а предавањата се одржуваа на албански, македонски и англиски јазик. Teach Up продолжува со нови обуки на пролет, велат организаторите.